Ова е посебна анализа за злосторствата од Домна засторени во 2013 година. Започнуваме со Вовет. Она што го кажуваат меѓународните организации кои се занимаваат со оваа проблематика за Република Македонија. Првиот извештај, криминалот до мрза во регионот на ОПСЕ, инциденти и одговори, годишен извештај за 2012 година, извештај на ОДИХР вели. 51 земја учеснички го известија ОДИХР дека прибираат некакви податоци во врска со криминалот до мрза. Република Македонија наведе дека не подготвува било каква статистика од овој вид, единствена земја. Европската комисија во својот извештај од 2000 за напредокот на Република Македонија од 2013 година вели не се собираат систематски податоците за пријавувања, истраги и обвиненија за говор на омраза и злосторство од омраза, а потребно е да се обезбедат обуки и за спроведувачите на законот, обвинителите и судиите за спроведување на законот. Како што каже уранија, сега за сега Хелсиншкиот комитет е единствената организација која овие податоци ги прибира и тоа систематски. Одиме со статистиката, односно што забележавме во 2013 година. Забележавме вкупно 116 инциденти за периодот кој го споменав. Инцидентите се ги поделивме на верификувани и неверификувани. Го гледате бројот на верификувани и неверификувани. Скоро е половина. Како ги верификувавме? Најчесто ги верификувавме преку комуникација со полицијата, преку проверка на полициски билтени, преку забележување на инцидент, како што знаете, ние наблюдуваме протести и таму забележуваме злосторство од омраза и така натаму. Неверификуваните, за жал, не можевме да потврдиме дека на вистина има некоја пристрасна мотивација поради која се случил инцидентот. И на веб страницата, на веб порталот злосторствоодомраза.ком може да се видат кои се верификувани, кои не се верификувани. Како што гледате, ова се видот на инциденти. Се работи најчесто, најчест облик на инциденти се физичкиот напад. И тоа 68 инциденти, физички напади. Овде допренесуваат тепачките помеѓу малолетниците во училишта, автобуси и така натам. Меѓутоа, жртвите и сторителите обично се припадници на различна етничка заедница, односно најчесто се македонци и албанци. Или доколку се обидете да видите дали некоја етничка заедница напаѓа повеќе, ќе видите дека тука е бројот еднакво е. Поденакво напаѓаат и македонци, поденакво напаѓаат и албанци, жртви се и македонците и албанците, меѓутоа и понекогаш и од други етнички заедници. Прекршоците се најчесто навредливи графити, не соодветно националистичко скандирање за време на спортски надпревари и така натаму. Овие не се кривични дела, меѓутоа се сторени поради омраза. Инциденци според локација. Дури 72% од вкупниот број на инциденти се случија во Скопје. Во други градови, како што ќе забележите, слушно се забележува дека најголемиот број на инциденти покрај Скопје се во Западна Македонија, односно повторно онаму каде што живеат македонци и албанци. Па така, 7 инциденти беа регистрирани во градовите Куманово и Тетово, 5 имавме во Гостивар и 4 во Струга. Овде мора да го напоменеме и позитивниот пример на Дебар, кој е град каде што живеат и македонци и албанци, меѓутоа не забележавме ниту еден инцидент, како во 2013-та, така и во 2014-та година. Инцидентите во Скопје. Инцидентите во Скопје се случија во сите општини, градски општини на Скопје, освен во Шутово Ризари. Меѓутоа, ова не треба да не донесе до заклучок дека ромите не се жртви на злосторство од омраза, туку е возможно едноставно тие да не се пријавуваат поради нели тоа што луѓето не знаат се уште точно што се тоа, што е тоа криминал од омраза, што се тоа злосторство од омраза. 83 инциденти се случија во Скопје во 2013 година. Најголем број од општините во Скопје, кога ќе ги земете Чаир, Центар и Аеродром, тие допринесуваат до 72% од вкупниот број на инциденти. И повторно не можеме да не се навратиме и да кажеме дека ова се општини каде што или е чиста етничката композиција, па се напаѓаат припадници на друга етничка припадност, или пак се општини од мешана етничка композиција. Инцидентите во јавниот превоз беа најмногу бројни и ние ги нотиравме точно каде се случуваат. Најголем дел од нив се случуваат во јавниот превоз во автобусите на ЈСП. Како што гледате, овде се наредени според броевите на автобуси. Ова се сите автобуси во кои се случуваат инциденти. Ние се обративме до ЈСП со прашање дали снимате
во автобусите и дали помагате на полицијата да ги најде сторителите, ни беше одговорено дека тие се во тендерска постапка за подготвување на камери кои ќе снимаат, а дека сегашните камери се едноставно само стримаат, а не снимаат. Интересно е да се наведе дека 66% од сите инциденти, значи две третини, се случиле во само два автобуси, во број 9 и во број 65. Покрај напади во автобуси, имаме забележано и напади на возови, 6 во 2013, од кои 4 покрај или во близина на железничката станица Скопје-Север. Инциденти во училишта, како што кажавме, најмногу бројни инциденти, и тоа имавме 14 инциденти во близина на 6 средни училишта во Скопје. Како што гледате, ги нотираме бројот на автобус, ги нотираме оние така наречени hotspots, места каде што најчесто се случуваат инцидентите од омраза, со што се надеваме дека на полицијата ќе помогнеме превентивно да делува или да ги открива подобро овие инциденти. Од овие училишта што се наведени овде, дури три се наоѓаат на булеварот Трета македонска бригада во аеродром. Значи ова е најголемиот hotspot што се однесува до нападите помеѓу ученици. Доколку ги поделиме инцидентите по месец за минатата година, речиси половина се случија во март, септември и октомври. Најголем број забележавме во март и тоа беше, причината беше назначувањето на министерот за одбрана господинот Талат Џафери, кој предизвика како протести, така и контрапротести од страна на македонската и албанската етничка заедница. Она што е овде интересно да се наведе е дека помеѓу 24 март и 7 април беа оние две недели помеѓу првиот и вториот круг на локални избори. Во овој период не забележавме ниту еден инцидент. Од тука за нас е малку сомнително дали можеби затишието на инциденти, затоа што во просек имаме инцидент на секој трет ден, а сега две недели немаме ниту еден инцидент, дали можеби политиката, политичарите, политичките партии влијаат или на некој начин инспирираат вакви инциденти. Министерката за внатрешни работи за овие избори, за последните, за председателските и предвремените парламентарни избори, наведе дека биле најмирните избори до сега во врска со инциденти. За тоа колку се случија ќе кажу ранија, меѓутоа ние мора да наведеме дека локалните избори всушност беа најмирните избори до сега одржани во Македонија. Инциденти според мотивација, односно што е она што ги тера луѓето, каков вид на омраза имаат во себе за да ги сторуваат овие инциденти. Најголем број, за жал, како што и досега споменав, се поради различната етничка припадност на жртвата и на сторителот. И повторно ќе повторам, македонците и албанците меѓусебно. Сексуалната ориентација заедно со родовиот идентитет лани беше на второ место и беше причина за 9% од инцидентите, додека верската припадност беше причина за 7% од инцидентите. Жртви наспроти сторители, ние избројавме 113 жртви наспроти 450 сторители. Како ги броевме? Секогаш кога во медиумите ќе се кажеше дека група нападнала некого, ние, доколку беше неопределен бројот, ние го взимавме бројот 3. Како минимален. Затоа ова е минималниот број на жртви кои ние сме ги регистрирали. За жал, и она што најмногу загрижува во целата оваа ситуација со злострство од омраза е што како жртви се јавуваат малолетници, и тоа дури најмладата жртва има 10 години, додека меѓу жртвите има и 5 девојки кои се помлади од 18 години. Статусот на случаите, односно одговорот на институциите, како што можете да видите на пајчартот, полицијата успеа да пронајде осомничени сторители за најмалку 27 од 116 инциденти. Ние не знаеме, може би пронашли повеќе, меѓутоа некогаш нема да добиеме одговор, некогаш го немаат одговорот и така натаму. 56 од овие инциденти, други, се пријавени под полицијата и беа во истрага во моментот кога ги истражувавме, додека за 33 инциденти немаше апсолутно никаква информација. И за крај, заклучоците од минатата година се дека Република Македонија не собира податоци за злосторствата сторени од омраза. Многу малку превентивни мерки постојат во Република Македонија во смисла на едукација за човекови права и подигање на свеста на јавноста за да свата што е тоа злосторство од омраза. Потоа надлежните не се обучени по однос на идентификација и одговор на злосторствата од омраза,
Не забележавме да биде поднесена некоја кривична пријава. Она, може би овде, она што заборев да наведам интересно, кога го започнавме овој проект, медиумите известуваа: македонци нападна албанци, албанци нападна македонци, се степале македонци и албанци. Откако беше првата пресконференција лани во мај, наеднаш престанаа медиумите да известуваат за етничката припадност на жртвите и на сторителите. Сега во полициските билтени имаме без повод и причина нападнат. И веднаш тоа ни станува сомнително и почнуваме да го истражуваме дали може би се работи за злосторство од омраза. Понатаму заклучоците се дека државата не нуди заштита и поддршка за жртвите од овој вид на омраза. Најпогодени, за жал, најпогодени членови на општеството од ваквиот вид на криминал се младите, малолетниците особено, и, но сепак и припадниците на ЛГБТ и заедницата, кои не уживаат, за жал, заштита. И за крај, во Источна Македонија забележавме само два инцидента, за разлика од она што го видовте во Западна Македонија, каде што има над 100, и може би тоа се должи на етничката композиција на населението во Источна Македонија, но може би и поради неинформираноста, ниската свест кај јавноста за овој вид на кривични дела.